државата овој пат го положи испитот на демократска зрелост, а овој процес беше еден вид потврда дека оваа влада има капацитети да организира праведни и уредни избори, за кои веруваме дека ќе бидат вреднувани и од релевантните меѓународни институции, и ова ќе се валоризира и во одредување на датумот за отворање на преговори за членство во ЕУ. Мнозинството на нашите граѓани се за западните вредности и за евроатлантската интеграција на земјата. Дури излезноста на овие избори, постигнувањето на потребниот цензус и изборот на кандидатот што гарантира стабилност, интеграција и просперитет, е уште една потврда за нашата стратешка определба. На крај, од информациите на нашите штабови, како и од другите информации кои ни доаѓаат од терен, ние веќе од сега можеме да му ја честитаме победата на кандидатот Стево Пендаровски.